Значи, како секоја година, така и оваа година, библиотеката Феткин, заедно со мене, решивме да, во чест на нашиот голем писател, на дански писател за деца, Ханс Кристиан Андерсен, да му посветиме. Овој пат решивме да обработиме една книга лектира за деца, значи, станува збор за Градот Опајче. И беше интересно затоа што ни дојдоа дечиња, учесници од Страшо Пинџур училиштето, значи децата се од второ одделение и се вклучија во обработката на самата лектира. Значи, тоа нив му е предвидено како наставна содржина, меѓутоа оваа година решивме да го направиме заеднички. Значи, имаше драматизација од моја страна, книгата беше издраматизирана, прочитана, потоа дечињата заедно со ликови што беа изработени, значи се вклучија, значи интерактивно се вклучија и на крајот, како наставни ливчиња, се вклучиме сите заедно со дечињата да ги извлечеме најглавните работи, кои се главни ликови, кои се споредни ликови, што е многу битно и важно пораката што ја извлечевме, дека децата да го разберат тоа уствари што се случува. И им го поврзав тоа што самиот наш писател има многу тежок и, значи, макотрпен живот, им го внесив на децата дека автобиографска е самата лектира книга, значи Грдото Пајче е уствари нашиот писател, кој што се борел низ животот и на крајот успеал да напише многу приказни, бајки за деца, па затоа и ова, значи, убаво е што е внесена во наставната содржина како лектира, за да можат децата да ги извлечат најважните пораки што се битни во животот, за да можат натаму да растат со тие пораки.